Здраво, Андреј. Здраво. Како си? Супер, ви? Добре. Зборував со вашите, со твоите колеги, со ученици, другари, јас би рекла другари, да не одиме толку официјално. Сега ме инспирираше да прашам што е планот за во иднина. Планот за во иднина, најпрва препрака ни е да најдеме инвеститор кој ќе може да ни ја поддржи идејата, да ни ги даде потребните финансии за да продолжиме понапред, да преминеме од функционалниот прототип кој што го имаме во продукција на самиот продукт. Што, значи имате план да го дистрибуирате овој продукт, генерално и првично во Струмичкиот регион. Од тука ме интересира како, дали правевте бизнес планови, така? Да. Кои се чекорите за еден бизнес план, за еден бизнес модел? Кои се чекорите што ги научивте преку проектот? Па од идеја или до социјално предпријатие? Од идеја до прототип е многу полесно да се стигне отколку од самиот прототип до стварна продукција, изработка на продуктот. И моментално од функционалниот прототип за да стигнеме до продукција треба да најпрво да најдеме партнери кои ќе сакаат да соработуваат со нас за изработка на самото тело на саксијата, да ни продаваат сензори што ни требаат, сервери, се тоа. Голема процедура е да се премине за стварен продукт. Ајде една реченица твоето искуство во проектот што го опишува. Моето искуство беше многу добро, ми беше многу интересно да работам на проектот. Самодовербата многу ми се подобри, самото тоа да говорам да зборувам пред публика и пред жири, да презентирам мои идеи, многу се подобри во тоа, а тоа ми беше и една од полошите страни. Супер. И сега како се гледаш себе си за неколку години, дали се гледаш во Струмица и зошто токму овој проблем го видовте како најважен проблем? Што сакате вие да го решите како најважен општествен проблем во вашата локална заедница? Па, бидејќи Струмица е еден од поголемите земјоделски краеви во Македонија и сме имале разни искуства со земјоделие. Ги приметивме сите тие проблеми со губење на вода, трошење на ѓубриво, самото деградирање на земјата од премногу ѓубриво, што ја влошува и за идно сеење на растенија. И размислевме дека тоа е многу едноставно да се реши со технологијата и со работите што ги познаваме ние. Практично младата генерација да даде нешто за повозрастните и за оние што работат. Да им ја олестиме работата, бидејќи најскапоценото нешто што го има еден човек е времето, а многу време скратуваме со нашиот продукт. Супер, фала ти многу. Фала на вас.